Голем број верници денеска масовно ја посетија црквата Свети Кирил и Методи во штипската населба Баби. Со музика и оро, како и манастирска манџа, се одбележа празникот посветен на светите браќа. Верниците запалија свеќа со желби за здравје, мир и берекет. Настанот беше збогатен со музички имиња кои ги забавуваа присутните, како и поставени тезги. Денеска е на светите просветители Кирил и Методи денот и се прославува овај ден во светиот храм што носи нивово име. Така да денеска е собранието на цели Бабите, Штип, кој може од верници да дојде да го посветат овај храм и да може поскоро да се изгради, како што гледате, храмот е во изградба, поскоро да се донират средства и така да се овај свети храм освети и изгради. Програма, музика, сега Благица Петровска ќе пее, Круме Спасевски и он ќе пее и после даваме ручок. Денеска е сабота, денот кога се мрси, не е посен ручок и така. Денеска имаше и лицитација на икони кои се продаваа, собраните средства се наменети за доизградба на црквата. Како што посочи од црковниот одбор, финансиските средства се потребни повеќе од било кога, за да може црквата да се доизгради, уреди и да може да се освети. Сега во изградба треба мачкање, дотерување, со сликите да се ослика, така да многу средства треба уште за овај свети храм. И се молат сите кои су верници, кои може да донират, поготово кои су способни со поголеми средства да може да уложат, за да поскоро да се освети овај свети храм. А градба се почнала 1992 година. И до ден денеска, гледате, дојдел сме до карабин, а почнал сме 2016 година со новиот црковен одбор. Црквата Свети Кирил и Методи во населбата Баби во Штип се гради три децении, со средства кои се собираат или од донации. Целта е жителите од оваа населба да имаат свој храм.